На голем црковно-народен собир во Тетовско Туденце со света литургија беше осветена новоизградената манастирска црква посветена на Свети Георги Победоносец. Со литургијата чиноначалствуваа митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф, митрополитот Кумановски Осоговски господин Јосиф, митрополитот на Европската епархија господин Пимен, американско-канадскиот владика господин Методи и ставрофорен протоереј Синиша Ристевски, архиерејски намесник при црквата Рождество Христово во Детройт, во сослужение на свештенослужители од Тетовското архиерејско намесништво. Кој е царот на славата? Господ крепкиот и силниот, Господ силен во војна, Господ на силите, царот на славата. Подигнете ги порти горништата своји, подигнете се вечни порти, и ќе влезе царот на славата. Црквата треба да ни биде центар на нашиот живот. Секој човек, а особено ние христијаните, треба со почит да се однесуваме кон храмот и кон неа. Поминуваме ли покрај црква, треба да погледнеме кон Божиот дом, да се прекрстиме или барем да испратиме молитвена мисла кон него. За значењето на светиот храм беседеше Тетовско-Гостиварскиот владика господин Јосиф. Почитувани, со радост стоејќи на ова осветено место, ние всушност стоиме на нашите корени и го сведочиме токму тука православниот аспект на идентитетот на нашиот боголюбив македонски народ, бидејќи самите темели на оваа црква, кои беа откриени на 7 февруари 2004 година, според научните истражувања на компетентни научници и археолози, потекнуваат од 6 век, со што тие јасно не подсетуваат дека Евангелието Христово, уште од самиот почеток го нашло своето место и се внесло во срцето на македонскиот народ. Дека оваа возобновена, новосветена манастирска црква била посветена на светиот Ѓорѓе Победоносец, од нејзините први градители ни сведочи материјалниот доказ до кој дошол блажено покојниот Тихомир Крстовски, смирениот и боголюбив мирјанин од село Туденце. Сушност ревноста на блажено покојниот Тихомир Крстовски, кој им оставил аманет на туденчани, како и на своите синови Митко и Душко да го возобноват ова древно манастирско светилиште, се причина за ова наша голема радост денеска. Иницијативниот одбор за возобновување и мноштво наши верници имале полни раце работа. И навистина, со своите надчовечки напори, оваа група на верници, со својот парохијски свештеник и искрената и постојана поддршка на Тетовско-Гостиварската православна епархија, докажа дека чудата Божи се случуваат и во нашето секојдневие и се пројавуваат во боготворните дела на оние кои искрено го љубат Бога и само пожртвовано се вложуваат во тие богоугодни дела. Возобновувањето на овој свет манастир не сплоти како верници. Ни покажа дека сложно можеме многу повеќе. И навистина направивме многу. Но за сето време ја чувствувавме молитвената закрила на светиот Ѓорѓе Победоносец. Со Божја помош, финансиски даренија на голем број верници, ја возобновивме црквата во која е изработен прекрасен фрескоживопис. Изградбата на овој храм и целиот манастирски комплекс се направени со донации од луѓе кои потекнуваат од овој крај. Изработен е фрескоживопис, изградени се помошни објекти, уреден и дворот. Моето име е Светозар Димовски, сам роден во селото Туденце во 1962 година. Моите родители потекло од селото Туденце, таткото Мирко, мајката Радица, имам брат Љубиша и сна Цвета со нивната фамилија. И ми од цела фамилија овдека од све срце подаруваме оваа камбанарија и оваа фонтана, да остане една длага успомена на овој мили свет од нашата фамилија и увек да се подсеќају луѓе на нашата фамилија кај че камбаната чукне. Имате и други донации кои што сте ги дале таму кај што живеете во Детройт? Па е заброен некако околу 240.000 долари. Се чувствувам многу добро, овде е прекрасно, местово е на многу прекрасно. Се гледа цела Тетовска околија и многу е убаво за цел народ. Цел македонски народ да дојде овде, да дојде да запали свеќа и да се помоли на Господ. Јас сум Антој Трбџевски, јас сум по потекло од
ја од ова село, во село Туденце, а инако живеем ја во Детройт, Мичиган. По обичај сега ми сега година пробуваме да си дојдеме овдека на одмор, обично по 2-3 месеца од 2004 наомо и свика дека многу ми се свижа природа, овде има све. Годинава сме дошле на Рочито за ова сега да се свети манастирот. Како ви се допаѓа целиот комплекс? Одлично. Смо ишли ми порано секоја година и сега еве смо дојдени. Све на љубов. Голема благодарност што имам покана и желба да дојдам тука сега ово да се прослави манастирско место кое стварно ќе остане за вековно и овдека е близко Туденце ние и Жилча са комши близко тука и значи е чест и едно задоволство со овие луѓе дарители кои стварно направија големо чудо овдека и во Детройт, не само овде. Така да можем да ги поздравам и моите во Детройт, затоа што Радио Ки се следи секаде во светот и баш ми е мило и вака да се собираме секогаш за убави работи. Јас сум Стојслав Димовски, роден во село Туденце, живеем во Детройт и ние кога разбравме дека нешто е најдено од тука, ние одма собравме некои средства што можеше да помогнемо парично. Ние смо далеку, ние само можемо да помогнемо со паре, а нашиот управен одбор во селото помагаше, например, физички, го изградуваше и не се штедеа ништо, све што имаја, све дадоа. Прво би нагласил како председникот Душко Крстовски со неговиот труд и неговиот одбор. Друго би нагласил имамо добри градители за овој манастир, како што е мојот брат Васи Димовски, Јове Трпчевски и Драго Димовски. И они треба да бидат спомнати, а и мора да бидат спомнати и другите, само не можемо све да ги спомнемо зашто има многу и им благодаримо на свите и нас смо еве одвоале од наше време да дојдемо во нашето село и заеднички да го прославиме овој ден што нема никад да се заборави. Значи, денеска е еден од најсветите денови во историјата на нашето село. Значи, денеска е денот кога конечно, мислим, дојде време да се освети овој наш преубав манастир. Значи, почнувајќи од 6. мај 2012 година до 6. август 2017 година, ја мислим за 5 години, благодарејќи на Господа, ние ова успееме да го направиме. Значи, пред се, со на човечки напори, со преголема желба и ентузијазам, Господ дава сила да се дојде и да се заврши оно што е дадено од Господа. Значи, пред се, треба едноставно да кажеме дека благодарение на Господа, на сите нас, кои живееме на овие простори, успеавме сега, значи, после 1500 години да го возобновиме манастирот Свети Ѓорѓија. Тоа е едно најголемо дело што може еден човек да го доживи. Значи, тоа е благодарност и на благодет голема за овие сите наши што живеат моментално на овие простори. Цела Македонија и цел свет. Значи, пред се морам да кажем дека сите што беа инволвирани во оваа ситуација, во наша изградба, возобновување на манастирот, од срце го дава. Значи, сите работеа и дава од све срце. Значи, немало некој да рече, да има некој препуцавање, туку се давало од све срце. Значи, тука има напредие, тука има бериче, што викаат нашиве. Значи, ние почнеме да градиме, без пари не се прави ништо, ама имаше тетка Менка стално ја спомена, викаше, дечко, немајте гали, Свети Ѓорѓе е голе. Кај да прашаш и кај да одиш, ете, они повеќе знаат наши во диаспората. Сите знаат дека Туденце манастир се гради. Значи, тоа е една голема благодат што нашиве добија едно сплотување, зближување. Црквата не ги зближи. Сега они до сега правиме муабет, еве тука да изградиме манастирот, ама не стоиме тука. Они подобро ќе ти кажат нашиве што таму, значи идеме понатаму. Значи нема тука да останеме. Мора да го направиме манастирски комплекс да биде. Денешниот свечен ден за туденчани беше збогатен со крштевка во манастирската црква, прва по незиното осветување на малечката Меланија Лена Панчевска. И Синот,
Амин. И светлиот Дух. Храмот Свети Георги Победоносец се наоѓа на местноста Бучало и потекнува од 6 век, а возобновен е на патрониот празник Ѓурѓовден во мај 2012 година. Македонија